Промените на времето и температурните разлики предизвикуваат здравствени проблеми кај дел од граѓаните. Лекарите велат дека најчувствителни на промените се хронично болните лица. Високите па ниските температури во текот на едно деноноќие се причина повеќе вирусите и бактериите да се развијат. Од Управата за хидрометеоролошки работи велат дека и покрај ниските утрински температури под нулата, утре не очекува значително топло и суво време, а кон крајот на неделата температурите ќе достигнат и до 18 степени Целзиусови. И во текот на утрешниот ден во земјава ќе преовладува сончево време со мала облачност, со слаб до умерен ветер од западен правец. Утринските температури поради намалувањето на облачноста на повеќе места ќе бидат под нулата и ќе се движат во интервалот од -6 до 2 степена, а дневната највисока температура ќе биде во интервалот од 7 до 14 степени. Во Струмичкиот регион, значи, во текот на утрешниот ден времето ќе биде сончево со мала облачност и со слаб до умерен ветер од северозападен правец. Утринската температура ќе се спушти до -2 степена, а дневната највисока температура ќе достигне до 13-тиот степен. И во наредните денови, значи до крајот на работнава седмица, ќе преовладува сончево и потопло време со мала локална облачност. И утринските температури во наредните денови ќе бидат во пораст, како и дневните температури. Денеска во Струмица измерени се 13 степени, а значителна промена на времето со опаѓање на температурата и повремени врнежи од дожд се очекуваат престојниот викенд, велат од Управата за хидрометеоролошки работи. Вакво време се очекува во сабота, а дождот ќе биде изразен повеќе во северните и северозападните делови од земјата.